Полекано сигурно започнува зимската приказна во Битола, додека надвор се прелева светлата од новогодишната елка пред офицерскиот дом, внатре во свечената сала, прекрасен концерт одржа Александра Чуруковска на контрабас во придружба на музичкиот соработник Денис Најдовски и Филип Петровски на хармоника. Чувството на секој изведувач кога ќе застане пред публика е секогаш возбудливо, а особено кога настапува пред домашната публика, тогаш е бесценето. Сакам да им се заблагодарам на сите кои одвоија дел од своето драгоцено време и присуствуваа на овој настан, кој има огромно значење за мене. Мојата цел е да ја поттикнам културната свест кај љубителите на музиката, ни изјави Александра. Таа заедно со Денис и Филип се потрудија на најдобар начин да ја пренесат идоловот безвременската музика на Хенри Еклс, Джовани Ботесини, Сергеј Рахманинов и Франц Шуберт. Александра Чуруковска е родена во Битола во 1995 година. Средното музичко образование го започнува и завршува во Битола, во класата на професорот магистер Никола Балјаревски. Понатамошното студирање го продолжува на Факултетот за музичка уметност во Скопје, во класата на професорот магистер доктор Петруш Петрушевски, професорот магистер Велко Тодевски и дипломира во класата на професорот магистер Александар Поп Христов. Во 2013 учествуваше во летниот музички камп за индивидуална настава, симфониски оркестри и камерни состави при реномирани ментори за контрабас, и тоа од школата од Мичиган. Во 2016 и 2018 година со особена чест настапува како солист со Македонската филхармонија. Во 2017 и наредните години беше дел од турнејата со Младинскиот симфониски оркестар под диригентска палка на маестро Игор Корети Курет во Италија. Во 2018 и 2019 година исто така беше дел од Балкански симфониски оркестар, филхармонија Пионер во Бугарија, Пловдив и Варна. Од 2015 па се до денес е член на Младинскиот камерен оркестар Саша Николовски Дюмар и во камерниот оркестар на Битола. Со камерен оркестар и соло точки има настапувано на фестивалот Златна лира. Има учествувано на три државни надпревари со освоени први награди, на меѓународен надпревар со освоена втора награда, како и многубројни сертификати за посетени семинари. Како хонорарен соработник има настапувано со повеќе оркестри, меѓу кои Македонската опера и балет, Косовската филхармонија, ФАМЕС проектот и Македонската филхармонија, каде што во 2019-тата стекна работен однос во групата на контрабас Тути. Средствата од концертот беа донирани во Сдруженијето за болни од рак Љубов СМЕ. Не можете на болниот да му поклоните здравје, но можете да го охрабрите и да му дадете надеж. Не можете на дождот да му кажете да престане да паѓа, но можете да запрете нечии солзи. Не можете секого да разберете, но можете да пробате. Не можете да наредите да ве сакаат, но можете да сакате. Бидете надеж, љубов и утеха. Направете го животот поубав и за себе и за другите. Низјави за крај, Александра.